Офицерите од естонската, британска и француска армија ја надгледуваат границата со Русија во естонскиот регион Нарва, слика со напнатост која потсетува на други времиња. Маневрите што овие три членки на НАТО ги спроведуваат овде имаат за цел да ги подготват за одговорот од копнената инвазија на московските сили. And for the Estonians, За естонците ова е нивна земја, нивна територија. Тие треба да знаат дека ние ќе се бориме за нив, каде и да треба. Естонија е силен поддржувач на Украина и има загриженост за намерите на Русија. Таа загриженост се зголеми по извештаите во вестите кои ги цитираа советниците на новоизбраниот американски претседател Доналд Трамп, како приватно и јавно изјавиле дека размислуваат за планови кои вклучуваат мир во Украина со размена на територија. Тимот на претседателот Трамп се огради од овие тврдења. Сепак, извештаите предизвикаа загриженост кај естонските власти. From our perspective, certainly. Од наша перспектива, ако Украина не може да влезе во преговорите од позиција на сила и Русија добие територија, тоа ќе постави многу лош преседан во однос на европската безбедност и дополнително ќе ја охрабри Москва да преземе други чекори во Европа за да го предизвика НАТО. Естонија е главен придонесувач во НАТО, трошејќи 3,4 одсто од својот бруто домашен производ на алијансата, а нејзините лидери се согласуваат со новоизбраниот претседател Трамп во барањето членките на НАТО да го зголемат својот придонес. На улиците на Талин, заложбата на Трамп за ставање крај на војната во Украина предизвикува мешани реакции. I have heard that they might cut the Слушнав дека би можеле да намалат дел од средствата што одат во Украина, што е навистина загрижувачки. И надеюсь, что Се надевам дека со него војната може да заврши и односите меѓу земјите да се подобрат, а не да се влошат. I don't think he's going to do any Мислам дека тој нема да направи многу големи промени, затоа што може многу да зборува, но тој всушност не може да го спречи Путин да изврши инвазија. Од двете страни на границата меѓу Естонија и Русија постојат големи прашања за тоа што ќе донесе 2025 и новата американска администрација за исходот на војната во Украина и каква е иднината на другите соседи на Русија.